Судот во целост го одобри и второто обвинение за трагедијата во кочанското кабаре Пулс, во кое обвинет е сопственикот на Агенцијата за обезбедување Рубикон Александар Нацев. Обвинителниот акт беше поднесен на 4 септември од страна на обвинителниот тим кој постапува по истрагата за пожарот, а се однесува против едно лице, А.Н., кој се јавува како одговорно лице, реален сопственик на обвинетото правно лице, Друштво за обезбедување на имот и лица Рубикон Security Solution, увоз-извоз ДОЛ Скопје, стои во соопштението на судот. Предметот ќе го суди судиката Билјана Смаќовска, а терминот сѐ уште не е утврден. Според обвинението, сопственикот на агенцијата немал склучено договор за обезбедување на дискотеката Пулс. Обвинителството по истрага против него тврдеше дека обвинетиот за цело време по катастрофалната несреќа им давал инструкции на обезбедувачите кои биле кобната ноќ на работа кога се случи пожарот, а еден од нив бил и без лиценца. Обвинителството и Нацев го товари за тешки дела против општата сигурност и се очекува да се спои со големото обвинение против останатите 34-ца и три фирми, и тоа пред да почне судењето, треба да го побара јавното обвинителство. Во Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција сѐ уште трае истрагата во која осомничени се над 20-тина полициски службеници и началници, кои исто така се товарат за тешки дела против општата сигурност. Дел од нив се под мерки од судот.